Добар ден и добродојдовте во уште едно издание на Формула на македонски. Овој пат накратко само би сакал да се заблагодарам на сите оние кои го следите каналот, бидејќи каналот достигна 10.000 прегледи и преку 200 следбеници. Ова е навистина подвиг кој не би го очекувал. На почетокот кога го започнав овој канал, мислам дека само најблиските мои пријатели и другари веруваа дека ова може да успее, меѓутоа како одминува времето, гледам дека навистина меѓу вас има вистински љубители на Формула 1, има луѓе кои ги разбираат сите аспекти на Формула 1, има луѓе кои навистина ги интересира стратегија, има луѓе кои навистина ги интересираат техничките осврти, има луѓе кои навистина сакаат да знаат кога ќе бидат следните наградбите во Формула 1, што е следно што планираат тимовите, кои се моменталните ривалства, кои се моменталните исходи, како ја предвидува иднината на Формула 1, што може да се промени, што сакаме, а што не сакаме во Формула 1. Едноставно верував дека ќе најдам една група на луѓе кои искрено и недвосмислено ја сакаат Формула 1 онака како што ја сакам јас, со сите комплицирани нејзини страни, можеби онаа преголема регулација на сите правила, можеби оние престроги критериуми, меѓутоа Формула 1 е тоа што е, навистина е врвот на мотоспортот и уште еднаш сакам да ви се заблагодарам на сите следбеници на каналот на Формула 1 македонски за овие 10.000 прегледи, за овие преку 200 следбеници кои каналот ги достигна за релативно кратко време. Немам, едноставно сум без зборови, не верував дека ова може навистина да успее, меѓутоа, ете, гледаме дека кога човек го работи она што навистина го сака, резултатот ќе си дојде сам по себе, така што во ова видео, искрено, само еден краток осврт, благодарам уште еднашка, останат сум буквално без зборови и се гледаме понатаму, значи доаѓа вториот дел од оваа сезона, прва сезона која ја покриваме со каналот Формула 1 на македонски, ни престојат одлични трки, ни престои неизвесна борба до самиот крај. Останете со каналот на Формула 1 на македонски, имаме многу новости, подготвуваме многу интересни изненадувања кон крајот на оваа сезона и кон почетокот на идната сезона, така што уште еднаш големо благодарам за овие 10.000 прегледи од срце, од душа, за сите фанови на Формула 1 во Македонија, на македонски, на интернет, во целиот свет, да се чуе македонскиот глас. Ви благодарам уште еднаш и се гледаме во некоја наредна прилика. Поздрав!